Утрово околу 4 часот во клубот Риц во Загреб е убиен Томислав Сабљо, познат лихвар и наркобос. Сабљо е убиен по физички конфликт меѓу неколку лица. Бил застрелан од редарот во клубот. Човекот кој е поврзан со ова дело и уапсен и во полициски притвор, во тек е истрага и криминалистички увид, извести полицијата.